Од денес Цар Самуел е ставен во функција на над 2000 жители. Станува збор за улица од околу 500 метри, која се наоѓа меѓу улиците Косовска и Пито Гули во Штип. Овде имаше изградено голем број објекти кои согласно Законот за легализација се легализираа и луѓето добија шанса да им се направи инфраструктура. Донесовме водовод, направивме канализацијата, сега асфалтиравме улицата. Со асфалтирањето на улицата Пито Гули, Цар Самуил и ова, веќе овде во оваа населба е се заокружено. Асфалтирањето на оваа улица и поврзувањето на две населби всушност е иницијатива која потекнува од самите граѓани. Значи, ова беше моја идеја и многу сме благодарни како ја, така и сите жители, мислам, на оваа улица, затоа што нашиот предлог се уствари оствари. Па еден голем благодет, после долго време, значи над 30 години е заборавена, речеме, не само улицава, него и делов од улица што е и нагоре. Благодарение на градоначалникот и на тимот што работи со него. Во периодот што следи, Штип планира да асфалтира на повеќе локации. Дел од улицата Партизанска која поминува кај Домот на младите, потоа улицата Енгелсова која се наоѓа веднаш до поштата, во населбата 8 ноември, улицата Борис Крајгер, 11-ти конгрес, Курдска република, Мара Минанова. Значи, тоа се улици кои веќе се и тендерирани. Треба да се асфалтират улицата Мери, тоа е во Ново Село над бањата Кижовица. Таму имаме еден проблем од сопственички карактер, каде дел од луѓе, патот поминува преку приватен имот. Ќе видиме како решение ќе најдеме таму. Во населба Стар Караорма рековме дека ќе се асфалтираат сите улици, таму се завршува канализацијата, огромен проект. Освен во градот, ќе се асфалтира и во Суво Грло, Врсаково, Трогерци и Караорман.